Струмица започнува интензивно да се гасифицира и во горните делови на градот. Иако гасоводната мрежа полека се шири речиси во сите делови низ градот, веќе се инсталирани и првите приклучоци и во стариот дел. Од јавното претпријатие Струмицагас велат дека за нив како компанија не претставува технички проблем инсталацијата, доволно е само да се има интерес од потрошувачите на гасот кој тие го дистрибуираат. Таму е малку потешко за работа, стариот дел на градот, сите знаеме каков е. Тесни улици, нема тротоари, веќе поставена подземна инсталација од водовод, канализација, телефони, струја, такви работи. И е таму малку потешко. Пристапот наш е потешок таму, меѓутоа не застануваме, работиме и таму. Стигнати сме и на улица Стив Наумов имаме поставено, и на Кочо Рацин, и на улица Скопска, околу училиштето Маршал Тито имаме поставено мрежа. Во секој случај, ја имаме, меѓутоа таму оди побавно, побавно распространувањето на мрежата, на гасоводната мрежа. За раширување на гасоводната мрежа низ земјава нови надежи за скорешна гасификација на цела територија на земјава дава министерот за транспорт и врски, кој информира дека планираат магистралните гасоводи комплетно да бидат завршени на почетокот на 2020 година. Тука би сакал да кажам дека Министерството за транспорт и врски, заедно со владата, се разбира, на Република Македонија, планираат магистралните гасоводи комплетно да бидат завршени до 2020 година. На почетокот на 2020 година, тоа значи дека ние како министерство треба да обезбедиме да допред секоја општина има магистрален гасовод, се разбира, во секундарната гасификација тоа треба да го направат општините. Од ресорното министерство велат дека оваа година ќе почне интерконекцииската врска со Грција, но ќе започнат и со Република Бугарија.